факт е дека во моментот дел од тие работи се решени, посебно околу визниот режим и пасошкиот, ако сакате, е потврда дека оптимизмот не треба да не напушта, бидејќи сите проблеми што постојат од овој тип имаат решение. И во 2001 година за прв пат ми беше дозволено да одам во Грција, во Егејска Македонија и да го посетам моето родно место, селото Бабчар. А причина за тоа беше една моја изложба која организирахме во градот Воден во Грција. Што значи повеќе од половина век и покрај моите чести обиди да добијам виза, не можев, значи не ми дава виза, затоа што условот за да добијам виза беше требаше да јас да се декларирам дека сум грк по потекло, за да можам да добијам виза. Што е апсолутно, мислам, овај абсурд да некој бара од некоја личност, од некој граѓанин да се декларира тоа што не мисли дека е. Во поглед на визниот режим, пријатно изненади и со големо задоволство беше токму европската одлука на Грција да едноставно им дозволи влез на сите граѓани од Република Македонија во Грција кои по различен основ би сакале да престојуваат, да посетат некого, да видат некои свои роднини, да ги посетат родните места и така натаму. Македонците се масовна маса голема, милиони и нешто. Македонци сме само во Македонија, поживееме во Грција сега. Размисли да се вратат во Грција, уште 250 до 300 илјади што живеат надвор од границите, а со право да се вратат таму. До сега има доста позитивен одзив на нивните барања и одредени одлуки се во нивна корист донесени. Грчката влада со нашето претворување од 45-та година навака воопшто не сака да постава некој прашање околу имовинските прашање, околу стоката, околу куќите, државјанството. Ние повеќе пати на овие прашања инстираме некој одговор за добија, меѓу тоа овие прашања се некој запоставуваат и се се поставуваат за добри времена, така да до ден денеска имовинско правните прашања на тие македонци, нашите наречеме дедовци, татковци и така натаму се уште не се решени. Тоа има и некои остапки на Грција. Веќе во Грција е регистрирана првата политичка партија Виножито, која има основна цел да го брани македонското малцинство во Грција. Своевиден преседан направен е минатата година кога грчката влада овозможи во Лерин да се одржи третата средба на така наречените деца бегалци од Егејска Македонија, со што се одбележани 55 години од екзодусот. Од Министерството за надворешни работи на владата на Пасок дојде уверување дека е ова почеток на крајот на голготата на протераните. Дека е ова третиот крај на граѓанската војна и затворање на едно од најмрачните периоди во современата историја на Грција. 2003 година програмата ни беше темпирана, изработена така да се одржи во Егејска Македонија, односно да почне во Лерин, а другите активности во сите други крај. Меѓутоа, и тука, после големи перипетии, големи расправи, ми беше речено од грчката канцеларија, односно од надлежните, дека грчката влада воопшто не се согласува да правите средба, а за таква средба не била заинтересирана наводно и македонската влада. За време на праќањето на децата бегалци летоска, минатото лето, се обиде да изолират децата бегалци кога дојдоа во Лерен и во Солу, не сакае да идат на пошироко да се движат со луѓето, туку тоа што му има, кажано, државните институции. Луѓето беа, си спомнаа за старите места, за родните места, се вратија назад во својата земја, каде што си имаат и семејства, и имоти, и така натаму. Така што се ова оди по еден природен пак.